и нека ни е вековит Илинден, огниште на татковината. Застанати заедно тука, пред споменикот на слободата, одаваме должна почит на борците, на хероите, илинденци и јасномци, кои ги положија животите за слобода и напредок. Ја испраќаме пораката дека одлучноста и обединувачкиот дух на Илинден 903 и на Асном 1944, но и цврстата верба и страјноста и упорноста со која е создадено огништето на нашата татковина, денес е нашиот патоказ кон иднината. Заложбите за автономна држава, што започнале со создавањето на Крушевската република, ги реализирале хероите на народно-ослободителната борба. Со Илинденското востание во 903 година е кренат гласот за слобода и правдина. Но со народно-ослободителната борба и првото заседание на Асном во 1944-та, македонскиот народ ја извојува својата национална слобода и создава собствена држава со службен македонски јазик. Ова покажува колку е важна свеста за постоењето на стратешката цел и колку е важен континуитетот за незино постигнување. Длабоките демократски принципи на кои се засновала Крушевската република, изразени во Крушевскиот манифест, кој јасно прокламира социјална, национална и верска еднаквост, неслучајно денес се темелите на современата Република Северна Македонија.